на почетокот беше независноста. Дозволете вечерва да ви честитам на вас сите и на сите граѓани и граѓанки на Македонија. Слободна, суверена и самостојна Македонија! По неа дојде и спорот. Тој меѓу двете земји пламна одеднаш по прогласувањето на независноста на Македонија при распадот на сега веќе поранешна Југославија. Грција го блокираше приемот на северната и соседка во Организацијата на Обединетите нации, како и признавањето од страна на Европската заедница и покрај позитивната препорака од така наречената Бадинтерова комисија. И по независноста се појави спорот за името со соседната Грција. Така дојде и до забраната за зборот Македонија. Стојалиштето на нашиот јужен сосед на почетокот на 90-тите години беше дека во името на соседната и држава не смее да го има називот Македонија. Носители на оваа политика беа владата на грчкиот премиер Константинос Мицотакис, а потоа особено знаменосач беше шефот на дипломатијата Андонис Самарас. Тој си поднесе оставка и предизвика пад на владата на Мицотакис откако Македонија беше примена во Обединетите нации под референцата Поранешна Југословенска Република Македонија или ПАРМ. Па така, Југославија која веќе не постоеше, остана да живее низ привременото обраќање кон Македонија, кое ретко кој меѓународно го употребуваше, зашто и во последната деценија странците не го ни сваќаа. На 6. јануари 1992 година следуваше промена на државното знаме на кое Македонија го отсликуваше своето преку символот на сонцето од Вергина и уставот во делот кој според Грција содржеше иредентистички позиции. Со тоа беше ставен крај и на 18-месечното трговско ембарго кон Македонија од Атина. На 13. септември 1995 година пак во Њујорк, Соединети Американски држави, следуваше подпишувањето на привремената спогодба која имаше намена да доведе до нормализирање на меѓусебните односи. По спогодбата со Грција, Македонија успеа меѓународно да се избори за 118 држави да ја признаат под уставното име, по што следуваа и за членување во најзначајните европски и светски институции. Но спорот до денес фрлаше сенка врз Македонија. За него, посуштествени напори беа направени од двете страни за да се реши, особено во 2001-та по конфликтот и во 2005-та година, но и тие беа безуспешни. Кон крајот на 2006-та година, тогашната тазе влада на ВМРО-ДПМН, која ја предводеше Никола Груевски, одлучи на аеродромот Петровец во Скопје да му даде ново име – Александар Велики. Грција тоа го свати како сериозна провокација и остро реагираше, со што спорот повторно беше во фокусот, но се до пресвртницата на самитот на НАТО во Букурешт, кој се одржа во 2008 година. И покрај обидите на медијаторот Метју Нимиц и притисокот од САД за да се изнајде решение за спорот до самитот во Букурешт, тоа не се случи. Официјална Атина изврши блокада врз приемот на Македонија во Алијансата. На 3. април 2008 година, НАТО му порача на Скопје дека поканата за членство останува отворена, доколку се дојде до компромис за името. Поради ваквата ескалација од самитот, македонската влада покрена тужба пред Меѓународниот суд на правдата во Хаг против Грција поради ветото. На 5. декември 2011-тата, судот пресуди во корист на Република Македонија и заклучи дека Грција ја прекршила привремената спогодба од 1995-тата. Но истовремено, судот додаде дека таа нема правна сила да и нареди на Грција да го повлече ветото. Во годините кои следеа, Грција препозна многу провокации од страна на владата на ВМРО-ДПМН, како она со преименувањето на аеродромот. Тогашната влада одеднаш почна со преименување и на безброј објекти и улици, но особено се вжешти ситуацијата со изградбата на проектот Скопје 2014-та, каде централна фигура е споменикот на војнот на конј, зад кое што име се крие Александар Велики. Проектот ја чини Македонија повеќе од 600 милиони евра и донесе многу критики на земјата, дотолку што странски медиуми на Скопје му дадоа епитет за светски главен град на кичот. Може би преговорите околу спорот навидум продолжија и во следните години, но беа засенувани од зачестените националистички страсти и навреди меѓу двете држави. Во меѓувреме, во Северна Грција скоро сите позначајни објекти го носат името Македонија. Официјалната црвена линија на Атина во меѓувреме беше дека мора да се најде заеднички прифатливо име за меѓународна употреба Ерга Омнес со географска одредница. Па така, најчестите кулуарски муабети беа насочени кон одредниците Северна и Горна Македонија.
Нов оптимизам се појави со смената на власта во Македонија во 2017 година со доаѓањето на СДСМ на власт, особено по позитивната реторика кон решавањето на скоро тридеценискиот спор. Владата на Зоран Заев по секоја цена има зацртано да ја зачлени Македонија во НАТО на следниот самит на Алијансата во Брисел, Белгија, закажан за 11. и 12. јули годинава. На сите нас кои живееме во спорните декади, веројатно како единствена константа во проблемот со името, ние медијаторот на Организацијата на Обединетите нации Метју Нимиц, кој веќе 24 години е официален, специјален представник на Генералниот секретар на Обединетите нации, назначен уште од времето на Кофи Анан. Веројатно тој беше еден од малкуте кој како оптимист постојано веруваше во решенија за спорот за името со Грција. Денес, 2018 година, работите како полегано сигурно да се менуваат.